Градоначалникот на Скопје Орце Ѓоргиевски ужива голема доверба кај граѓаните. Половина од испитаниците се изјасниле дека се задоволни од работата на таткото на градот, покажува последното истражување на јавното мислење на МКДМК и агенцијата Маркет Вижн. За скопјани останува хигиената како најголем проблем во сите општини. Очекуваат од градоначалниците да се справат со овој проблем. Истражувањето покажа дека проектот Безбеден град е добредојден и дека треба да се примени и во други градови. На прашањето колку сте задоволни од работата на градоначалникот на Скопје, половина од испитаниците, односно 49%, одговориле позитивно, а 44,6% се незадоволни. Две третини од испитаниците одговориле дека градоначалникот на град Скопје почна со исполнувањето на ветувањата дадени на локалните избори. Граѓаните се задоволни од работата на градоначалниците во нивните општини, односно 55,8%. И според нив, тие ги исполнуваат ветувањата. Сепак, во сите општини граѓаните сметаат дека освен хигиената, од сите проблеми на второ место е јавниот превоз, па урбанизацијата, паркингот, кучињата скитници и загадувањето на воздухот. 44% од граѓаните кои живеат во градови каде функционира Сейф Сити сметаат дека системот е одлична и потребна работа. 31,2% од испитаниците сметаат дека системот е добра работа, но потребни се измени, додека 20,4% не го поддржуваат овој проект. Најчесто наведувана предлог промена за безбеден град е примената на системот на повеќе места и во повеќе градови. 67,6% од граѓаните ја поддржуваат идејата да се постави системот и во нивното место. Во однос на законот за забрана на пушењето на јавни места, побројни се оние кои ги поддржуваат измените. 65,5% го поддржуваат овој закон, додека 26,8% не го поддржуваат. Слични се резултатите и за новиот закон за високо образование. Повеќе од половина испитаници го поддржуваат законот, 28,6% не го поддржуваат, додека 18% немаат став. Анкетирањето беше спроведено од 2 до 18 март преку телефонско анкетирање на 1200 испитаници.